Ја над нив живеам одма. Бегавме преку другиот влез, од преку тераса со ќерката бремена, петти, шести месец, преку прозор, преку ѕид таму. Едвај се спасивме, излегов. Ништо не слушнав. Ете, во зелените згради сам, ама не знам зошто не слушнав. Јас 7 до 12 сат секогаш си гледам телевизија. Ама како не сум слушнала, ништо не слушнав. Ние седиме први влез. И ќерката, слушаме даски кој да фрлат. Пука нешто. Излеговме на тераса, тоа пламни до горе. Полиции. Дојде полиција и после пожарни две. Па оддоле валјда гаса. Пожарот навидум беше страшна гледка. Многу е важно што во целиот процес нема жртви. Фала му на Бога, сѐ се заврши онака како што треба. Имаше исто така на завидно ниво интервенција од страна на Министерството за внатрешни работи, кои што од самиот почеток, во присуство на одредени станари кои што на помлади години беа, помогна во однос на тоа сите станари да бидат евакуирани, односно да излезат надвор. Увидот го заврши Министерството за внатрешни, сѐ уште немам добиено официјално извештај од нивна страна за што точно се работело и која е причината. Претпоставките се дека се работи за пожар предизвикан од некое грејно тело, но не сум сигурен и ќе чекаме Министерството за внатрешни работи да го каже тоа.